Православните верници вечерва ќе слават Стара Нова година. Со греана ракија, мези и колбаси и со палење василичарски огнови кои се символ на божествената светлина, што според народните верувања ги прогонуваат лошите сили, струмичани ќе ја испратат старата година. Некои во своите маала покрај огновите, други пак во ресторани, граѓаните ќе кршат и погача со паричка. Струмичани остануваат верни на традицијата, се подготвуваат за палење на огновите, но и за испраќање на старата година. Струмички адет, стар македонски адет, голем празник македонски. Славиме го сите и пожелувам на сите гледачи здравје и долг живот. Да, вие ќе палите оѓен со друштво. Ќе палиме, ќе палиме. У малце збираме комшиите, палиме, печеме калбацки, месце, поскромно. По обичај се палит и за Нова година и за Василица. Така да, мислам оти двата огна ќе горат. Едниот гореше и другиот ќе гори. Да, тоа ќе палиме, тоа не го испуштаме. Јас горе, таа Мала Гора живеам, Крушевска република. Там си палиме стално оѓен. Со друштво, со пријатели? Со друштво, пријатели. И главно си правиме домаќински. По традиција на старите, од старите што останало. Василица кај нас се слави во сите православни храмови. Многу семејства ја преземаат како домашна слава, а оние кои го носат името на Свети Василий Велики го слават својот имен ден. Православната црква го слави на 13 јануари, а католичката црква на 2 јануари.